По последната пролетна дружба во Битолската зоолошка градина, кога таму вриеше од битолчани, денеска друга иницијатива ги однесе таму. Овој пат подбројни беа по старите лица. Зато што паркот сметаме е катче, каде што пензионерите заедно со своите внуци ќе идат тука и ќе се шетат. Ако ова зоолошка градина биде уредена и убаво, и ако има паркче кое што ќе биде достојно место каде што можат дечината да игра, да се занимава, јас сметам дека самата посета на децата ќе биде да идат шо повеќе тука, додека ќе ги разгледат оние работи кои што ги има во зоолошката градина и да има место каде да рекреира, да се поигра и така. Од зоолошката вела дека благодарение на соработката со пенсионерите ги отпочнуваат градежните работи за реконструкција на детскиот парк. Се работи за донација која е од страна на нашите највозрасни посетители, исклучиво ќе биде наменета за користење пак од друга страна на најмладите посетители. Јас искрено се надевам дека ова наша соработка ќе и понатаму ќе продолжи ново страно задоволство со Сдруженијето на пензионери, се со цел да имаме на зоолошка градина која ќе ги задоволува условите кои ги бара Европската асоциација на зоолошки градини и аквариум. Пелагонискиот Плански регион е носител на проектот за разубавување и раздвижување на градината. Денеска го имаме и првиот помагач, спонзор, да речам, тоа е Сдруженијето на пензионери од Битола, кој што во една мощна, интересна ситуација за мене, бидејќи имаат и улогата на баби и дедовци, се одлучија да донираат 300.000 денари за изградба на детскиот парк во зоолошката градина. Финансиската конструкција за истиот е околу 586.000 денари, од кој дел се од пензионерите, а дел од собствени средства. Се надеваат дека за скоро ќе се случи уште една донација пари за канализационната мрежа во градината.